Околу 300 студенти од Истокот ги пакуваат куферите за во Америка. Карта до таму им е индексот, односно можноста за користење на студентските програми за неколкумесечна пракса и работа во ветената земја. Ако лани одеа некаде од источниот регион околу 300 студенти, оваа година заминуваат сега за сега некоја бројка, значи се надеваме дека до 200, значи би стасало, ништо повеќе. Како и секоја година, околу 100 студенти имаме секогаш, претежно се од Источна Македонија кај нас доаѓаат апликанти, најчесто од Штип, ама има и од околните места. Како студентите од регионот можат да работат во Америка? Работните позиции се во ресторани или хотели, се работи како собарки, се работи како келнери, во шанк, басери, тоа се претежно позициите. Повеќе сакаат, да речеме, источниот брег, но поради подобрата заработувачка, доста од студентите се решаваат да влезат, значи, во централниот дел на Америка. Платата се движи од 8 до 13 долари за час, во зависност од работното место. Кога ќе се плати стан и храна, заработувачката не останува многу, но сепак искуството Америка за многумина е незаборавно. Можам да кажам дека тоа се едни добри искуства кои што пред се ќе научиш многу, можеш добро да заработиш и секако стекнуваш едно интернационално искуство кое што понатака во животот ти значи многу. Сепак, за разлика од минатите години, кога за Америка заминуваа над 800 студенти од Истоков, годинава бројката е два пати помала. Многу поголем интерес сега има за поблиските дестинации, главно за Германија.